Дополнително, наместо да создадеме наставен материјал и дидактика по однос на овие програми кои штете сме ги купиле, не соодветно сме ги адаптирале, ние сме купиле книги кои што се не соодветно преведени и не се согласно програмите кои што се донесени. Иако и тоа е Кембридж, учебникот не ја следи програмата и сега тие учебници важат во овој концепт кој вие го неувате. Новиот концепт е национален концепт. Тоа е разликата со тоа што досега се случувало. Што значи дека имаме добри работи и од Кембридж, добри работи и од Хрватска, добри работи и од Финска, добри работи и од Естонија. Се што е добро го земаме, го адаптираме и велиме во нашиот контекст, во нашиот образовен систем, со капацитетите кои што ги имаме, можеме да го спроведеме овој концепт. Но концептот не го воведуваме од прво до девето наеднаш, заради тоа што за сериозен зафат во образование мора да одиме етапно. И тоа го зборуваме од прв момент. Затоа велиме прво одделение влегуваме со нова концепција и четврто одделение, каде што веќе постои интеграција, за да се земеме една година припрема за шестото одделение, каде што во суштина природни и обштествени науки за прв пат ќе се види како ќе оди таа тематска интеграција, во меѓувреме да се припремиме и за тие одделенија ќе имаме нови наставни материјали или она што го велиме ние учебници. А старите продолжува да важат за стариот концепт на имплементација на образование.